Не можам од тебе да оправам сета љубов, дур сум жив, на тебе ја потрошив. Светот мој минус тебе во него, она што ќе остане, малку е. Џефи, кога те слушнав првпат како пееш, благодарение на нашиот пријател Дац, и јас цела вечер ти ги слушав песните на YouTube. Значи, цела вечер ја поминав со тебе. Навистина. И како ти беше? Да ти кажам искрено, се воодушевив, одамна не сум слушнал девојка што толку добро пее. Од кога почна да пееш? Почнав да пеам кога имав само 9 години. Сега имаш 21? Да. Значи, имаш за тебе и четири албума, ми кажа. Четири албума, Вау, да. По кога успеа да ги направиш? Епа, за брзо време беа тие, да. Ти си ромка и многу малку имаме Роми на естрада. Есма беше една од нив, дали ја познаваш лично? Да, секако. Таа е нашата ромска кралица. Ние така ја викаме. И ми беше многу чест што ја запознав, многу малечка бев кога ја запознав. И сега... Дали има шанси да ја наследиш? Па, баш би ми било тоа мило. Стварно, одиш на тоа, работиш на тоа. А каде настапуваш? Па, настапувам во странство почесто. Имаме, значи, ние тука и наша сезона кај што живеам у Шутка. Добро. Значи, таму странство. Тука си заработуваш. Да. А колку ти чини еден настап? Дали си скапа пејачка? Скапа пејачка, зависи од луѓето, значи, имаме малце и поширока публика, значи, настапуваме исто и у Бугарија. Имаме различни цени. На фестивали одиш? Да. Кај си настапувала? Само на ромски? На ромски фестивали, да. Зошто само на ромски? Епа. Ајде, малце проби се надвор од Македонија. Баш би сакала тоа, значи, нормално дека секој сака да е малце пошироко од тоа што е, значи да биде пошироко. И јас би сакала истото. Супер, јас слушнав како го пееш каверот на Тошо Проевски песна и стварно ја пееш од срце. Дали ти е идол, можеби? Тоше, да. Да? Тоше многу го сакам, го обожавам и со неговите песни да кажам дека пораснав. Интересно е тоа што на YouTube имаш мал милион лајкови, а тоа значи дека си ѕвезда помеѓу ромите. Да, значи, така сега тие ме покажуваат, да, така. И таква сум, значи, кај нив сум ѕвезда, кај нашите роми, кај моите роми сме. Супер. Ќе ме научиш нешто ромски? На пример? Па, ејде, кажи нешто, ја ќе дискутирам. На пример, мангава тумен. Мангава тумен. Ромале. Ромале. Што значи тоа? Тоа значи да сакам роми. Аха. Мангава туме ромале. Така. Yes. Çayoriye, şukariye, ma pirurde palamande, ma pirurde palamande çaye. Çayoriye, şukariye, ma pirurde palamande, ma pirurde palamande çaye. Здраво, јас сум Џефрина, а вие гледате Ексклузив на РНТВ. Ексклузив. Ексклузив! Ајде. Здраво, јас сум Џефрина, а вие гледате Ексклузив на РНТВ.